Американска организација донираше 30.000 долари за штипска офталмологија. Станува збор за проект кој втора година по ред се спроведува во Штип. Делумно во потрошен материјал како што се леќи, делумно во опрема која што останува кај нас и дел со присуство на професори од Америка кои што ќе ги изработат овој тип на операции. Годинава штипските офталмолози ќе се сретнат со две нови теми од оваа област. Едната од нив е операција на катаракта, но со нови и современи методи. And the main purpose is to help the Главна цел ми е да му помогнам на персоналот, на колегите овде да научат нови техники во операција на катаракта. Моето присуство овде е продолжение на она што моите колеги го започнаа минатата година. Dr. Gazivov said, I'm a specialist in cornea transplants. Освен катаракта, за прв пат во јавното здравство во Македонија ќе се вршат операции на рожница или така наречена кератопластика. Доктор Марк е специјалист за кератопластика и главната негова работа во САД е работа на пресадување на корнеа и од него ќе имаме првични информации, бидејќи тоа сѐ уште во јавното здравје во Македонија не се работи. Значи, ќе ги добиеме првичните искуства, да се запознаеме и се надевам дека во периодот кој следи ќе имаме банка на корнеи и ќе почнеме и со тие операции како јавен сектор, нели, да ги понудиме на нашите, овај, пациенти. Инаку, обуката на лекарите, сетовите со инструменти, како и дигиталниот биомикроскоп се донација од американската организација Исус Христос. We visited seven hospitals. Ние посетивме седум болници во Македонија и заклучивме дека Штипската болница е место каде нашата донација ќе биде најдобро искористена. Лекарите овде се трудолюбиви и посветени на работата и свативме дека се идеални партнери за овој наш проект. Одделението за офталмологија во Штипската клиничка болница минатата година спроведе сличен ваков проект, кога лекари од САД ги обучуваа овдешните колеги за примена на нови методи од областа на офталмологијата.